ние се соочивме со состојба каде што раскинавме авторски договори на лица, пример, еве имам пред мене документација за шеф на кабинет, се исплаќало 89.682 денари месечно. Или имаме исто на бивши функционер на градско ниво од Социјалдемократскиот сојуз, брат му бил ангажиран за сума од 400 евра. И ова се документи кои што ние сме ги ставиле слободно пред јавноста, нормално заштитени се одредени лични податоци во овој дел, но веќе дискутиравме за оваа тема и често пати кога лажно ќе пробаше некој во минатово да ме обвини од страна на сегашната опозиција на локално ниво Социјалдемократскиот сојуз, бидејќи јас знам да говорам единствено со факти и само со факти, често пати сум ги споделувал овие документи, но сум ги споделувал и со јавноста. Исто така фрапирачки беше за мене моментот да на еден јавен функционер, избран од граѓаните, бившиот градоначалник, да му се исплаќа и прекувремена, прекувремени саати. Еве имаме една состојба, едно решение, каде што на екс-градоначалникот Филип Темелковски му било исплаќано месечно прекувремена работа од 37 часа и 45 минути во износот 24.581 денар. Кога што споменавте вие делот со функционирањето со градот Скопје, да ги поправиме тие аномалии од минатото, имавме и координација со сите служби од со сите општински служби наши, со раководителите, но и со вработените во секоја служба поединечно, каде што разговаравме за овие теми и веќе се работи на отклонување на овие работи, но